Во пресрет на председателските и предвремените парламентарни избори, Министерството за внатрешни работи ќе издава биометриски лични документи по брза постапка. За да им се излезе во пресрет на граѓаните кои немаат или личните документи им се истечен рок на важност, процесот на изработка ќе биде забрзан, а барањата веднаш ќе бидат одобрувани. Според податоците од Министерството за внатрешни работи, досега се издадени вкупно 1.934.323 лични карти, односно 1.857.909 патни исправи. 124.962 е бројот на лица кои се државјани на Република Македонија, а немаат извадено биометриски документ. Од надлежните служби со свој апел до граѓаните кои немаат извадено биометриски документи. Ние како одсек за управни работи при полициска станица Делчево, јас посебно како советник за управни работи апелирам до граѓаните на општина Делчево, пошто се наближуваат престојните избори, сите кои си немаат извадено биометриски лични документи да повелат во нашите служби, да си поднесат на време барање. Мислам дека доста од граѓаните извадија биометриски лични документи, меѓутоа помладите граѓани, пошто на нив рокот на важење истекува за 5 години, има доста граѓани на кои изминал рокот, а тие не погледнале во своите лични документи, да тоа го сторат и да дојдат во нашите служби да си поднесат барање за обнова на своите лични документи. 12.255 е бројот на издадени документи кои ја изгубиле својата важност заради истек на рокот. Ова се граѓани кои уредно ги има во сите евиденции, но доколку сакаат да го остварат своето избирачко право, ќе мора да ги обноват документите, односно да имаат важечки биометриски документ.